По евакуацијата на учениците и вработените од погоденото од земјотрес основно училиште Синиша Стоилов во Зрновци, која беше спроведена според однапред утврден план, безбедно и без паника, директорката ги извести итната медицинска помош, противпожарната служба, полицијата и Црвениот крст да ги превземат потребните активности за вакви вонредни ситуации. Набрзо, со звукот на сирените, службите пристигнаа и започнаа да дејствуваат во и околу училиштето. Во оваа симулациона вежба што имавме во Зрновци во основното училиште Синиша Стоилов, а имавме предизвикано земјотрес, каде што самиот земјотрес зафати четири лица кои беа повредени. Имавме повреди од типот исекотина на подколеница, скршеница на подлактица, лица со клиничка смрт и еден од професорите кој имаше паничен напад, со мали грботини. Самата противпожарна екипа беше присутна на настанот кој ги евакуира повредените. Тука беше исто така екипата за прва помош со самата санација на повредите, тие помогна успешно тие да бидат санирани за да немаат поголеми компликации. Просторот кој беше овде означен, значи беа присутни полициската станица која го обележа и исто така имаше и брза помош која беше овде за да ги транспортира лицата до клиничката болница. Согласно нашите законски задолженија и обврски, ние сме должни како воспитно-образовна установа да организираме такви симулациски вежби повремено. Денеска во нашето училиште, во училиштето Синиша Стоилов Зрновци, организиравме симулациска вежба, тактичко показна вежба, симулација на земјотрес. Во вежбата беа вклучени сите ученици и сите вработени, учениците од подрачното училиште. Вежбата туку што заврши, можам да констатирам дека е успешна. Во 10:35 примивме дојава од страна на директорката на училиштето. Веднаш е пристапено со две противпожарни возила и осум пожарникара, така да при самата дојава веднаш пристапивме на евакуација на самите лица. Вежбата траеше некаде од 5 до 10 минути. Извршената симулација на дејствување во објект погоден од земјотрес, одговорните ја оценија како успешна, бидејќи благовремено интервенираа сите повикани служби, кои во предвиденото време ги извршија сите поставени задачи.